Регионални вести за 25 август 2016 година. Жена парк во близина на спортскиот центар во Тетово започна да се реконструира од страна на општинските служби. Вкупната инвестиција за овој проект, кој ќе биде завршен за еден месец, ќе изнесува 10 милиони денари. Започна да се реконструира паркот во близина на спортскиот центар во Тетово, познат како Жена парк. На почетокот на градежните работи присуствуваше градоначалничката на Тетово Теута Арифи. Таа изјави дека во паркот ќе биде заседен дрворет, ќе бидат поставени нови клупи и урбана опрема. Значи, денеска назначуваме почеток на работите за уште еден парк што сметаме дека ќе му служи на градот Тетово. Се работи за инвестиција од 10 милиони, за која конкуриравме заедно со Центарот на развој на Полошкиот регион. Средствата ги добивме преку Министерството за локална самоуправа. Инвестицијата чини 10 милиони денари, од кои 7 милиони се добиени од страна на Министерството за локална самоуправа, додека трите други милиони останати ние ги инвестираме како локална власт. Паркот е предвиден, значи, да има пешачки патеки, урбана опрема, да биде одвоен од делот, значи, како што е патот на кој седиме ние преку садење на дрва, како дрворет кој ќе направи одвојување. Предвиден е да има, освен урбаната опрема, да има и осветлување, исто така и обезбедување, за да може истиот, освен дневните часови, да може да се користи и за вечерните часови во летниот, па и во зимскиот, може би, период. Сметаме дека ова е една потреба на градот и инвестиција која многу ни значи, и мислиме дека во краток рок работите ќе завршат. Се предвидува урбана опрема, значи, за детски игри, значи, не е многу нападна голема урбана опрема, и нормално за седење, за одмарање на граѓаните кои ќе одлучат да ги поминат, например, своите сати тука. Жена паркот беше запуштен со децени, хигиената не се одржуваше, а клупите беа целосно оштетени. Од Општина Тетово велат дека целосната реконструкција на Жена паркот ќе биде завршена за еден месец. Со соопштение до јавноста се обрати Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија од Тетово. Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија од Тетово, по кој знае кој пат, остро реагира и притоа повикува на одговорност за неодговорното и неорганизирано изведување на градежните работи при изградбата на новиот ски лифт 600 на скијашкиот центар Попова Шапка. Имено после хаваријата со водоснабдителниот систем, која доведе во опасност повеќе од 100.000 граѓани, изведувачот, како да не ја научи лекцијата и со своето лошо работење, придонесе за уништување на еден од постоечките ски лифтови, се вели во соопштението на партијата. Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија од Тетово прашува дали со така наречената инвестиција владата има за цел да го реновира или доруинира скијачкиот центар Попова Шапка, и воедно бара во најбрз можен рок да ги повика на одговорност раководните кадри на Елем и Елем Турс, кои дивеат и пустошат по скијачкиот центар, стои во соопштението на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија од Тетово. Кандидатот за пратеник во Хрватскиот парламент Идрис Сулемани, кој потекнува од Тетовско, дел од кампањата ја води и во Македонија. Еве, во нашата група, по Уставот на Република Хрватска, дека ние малцинци имаме право да се организираме и да бидеме исто така во биралиште за изборите во Хрватска. Така дека групата која јас представувам се албанци, бошњаци, македонци, црногорци и словенци. Секогаш сум бил отворен. Секогаш сум и ќе бидам отворен за сите тие кои ќе барат мојата помош. Многу убаво ја познавам ситуацијата во Хрватска. Сите неколицина ме знаат дека јас сум роден во Хрватска, живеам во Хрватска, али потекот ми е од село Жировјане, тогаш е општина Тетово. Значи, доаѓам со порекло од Македонија. Сите тие кои имат право на гласање да не допуштат, како ланско лето, да изгубиме за 3 или 5 гласови на овие избори, така дека
gi pokanovam da bara malcinska lista ne da glasa za stranke, da ode stranke gdje nema da im pomognat, kao što nije im pomogle nikogaš, da glasa za mene, Idris Suljajmani, svega sam broj 8, takav mislim da će biti sretan broj. Zato ušte jedna želj kažem, uvijek sekogaš sum bil, sum i će biden na raspolaganje na site tije ljudje koje će barat pomoć od mene. Целосното интервју со кандидатот за пратеник во Хрватскиот парламент Идрис Сулемани ќе го емитуваме на крајот од регионалните вести. Во сообраќајни контроли во Тетово и во Гостивар, спроведени во текот на вчерашниот ден, полицијата констатирала 80 прекршоци. Возачите кои не ги почитувале прописите се соочиле со казни. Продолжуваат сообраќајните контроли на полицијата на Тетовските и Гостиварските улици. Во вчерашната акција за неколку часа сообраќајците на подрачјето на двата града констатирале вкупно 80 прекршоци. Според информациите од секторот за внатрешни работи, во тетовските активности биле откриени и санкционирани 50 различни видови прекршоци. Најголемиот дел од нив биле врзани со пребрзо возење, истечена регистрација и погрешно паркирање. Согласно Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата и Законот за возила, на прекршителите им биле изготвени 34 мандатни и 13 прекршочни платни налози. Висината на глобата се одредува зависно од видот и карактерот на прекршокот. И во Гостиварскиот регион вчера биле уловени возачи што не ги почитувале прописите. Полицијата констатирала 30 прекршоци, најчесто неприлагодена брзина, управување без возачка дозвола, техничка неисправност и други. Овие прекршоци биле заокружени со 19 мандатни и 10 прекршочни платни налози. Три возила пак биле подигнати од пајак службата. Караванот на слободата кој го спроведува Цивил Центарот за слобода со поддршка на УСАИД утре доаѓа во Тетово. Активностите ќе започнат напладне со концерт, поетски перформанси, уметнички работилници на отворено и јавна дебата. Караванот на слободата оваа недела е во Полошкиот регион. Утре во Тетово ќе имаме голем мултимедијален настан и концерт на кој што ќе настапуваат Бени Нонстоп, ПЦ Суперхикс, Мухамед Ибрахими и домакините наши Капурдат. Освен тоа, денес ќе посетиме неколку општини во Полошкиот регион каде што ќе го промовираме караванот и можноста граѓаните од овие општини да го искористат бесплатниот превоз на караванот и утре да дојдат на концерт во Тетово и да ги следат и другите активности кои што се поврзани со караванот. Ќе ги посетиме општините Јагуновце, Теарце, ќе бидеме и во Боговиње, во Джепчи, во Врапчиште и во Гостивар. Утре, освен концертот, има и повеќе настани кои што се поврзани со караванот на слободата. Меѓу другото, во просториите на организацијата Лоја, во 6:30 попладне, ќе имаме дебата на тема Македонија со или без слобода, на која ќе дебатираат граѓанскиот активист Артан Садику, истражувачката новинарка Кристина Озимец и музичарот Петар Младеновски, лидерот на Суперхикс. Меѓу другото ќе има и уметничка работилница која што ќе води академскиот сликар Мирослав Стојанович Шуки, а ќе има и поетски читања на кои ќе учествуваат поетите Гент Мемети, Садија Алити, Мирослав Стојановски и Маријана Гуговски. На плоштадот, освен музика, поетски читања, работилницата која што ќе се одвива на лице место, па на која ќе можат и да учествуваат и самите граѓани да сликаат и да творат за слободата, ќе имаме и видеопроекции. Цивил долго време работи на темата граѓанско новинарство и ќе им покажеме на граѓаните како тоа се прави и како граѓаните можат да снимат нешто и да објавуваат работи кои што се поврзани со нивните права, нивните интереси и нивните потреби. Настанот ќе трае речиси цел ден, ги покануваме тетовчани и граѓаните на Полошкиот регион да дојдат, да не посетат. Целта на овој настан е да ги охрабриме граѓаните активно да учествуваат во процесите на донесување одлуки на локално и на централно ниво. Со овој караван сакаме исто така да им оддадеме признание на уметниците кои без оглед на тешката материјална состојба, без оглед на тоа што им зависи обстанокот и екзистенцијата на семејството, тоа сепак остануваат независни и сепак творат слободно. Со ова сакаме да им покажеме и на граѓаните што мовие уметници кои што се популярни уметници кои што творат
долго време на оваа тема и не се откажуваат, сакаме да им покажеме дека е возможно да се биде слободен и да не се подпадне под влијанието на било кој поради некакви други потреби или поради некакви други ризици, поради обстанок, поради вработување и така натаму. Нашата порака до граѓаните е бидете слободни. Уживајте во уметноста, уживајте во културата, уживајте во животот и бидете што поактивни во обштествените текови, затоа што само активните граѓани можат да придонесат за напредок на едно општество. Превентивна дезинсекција против комарци ќе се врши на подрачјето на општина Теарце. Дезинсекцијата ќе ја спроведува Центарот за јавно здравје Тетово. На подрачјето на општина Теарце специализирана екипа на Центарот за јавно здравје Тетово со почеток во 22 часот на ден 25 август и во раните утрински часови на ден 26 август, зависно од временските услови, ќе спроведе терористичка адултицидна дезинсекција со цел намалување на бројот на комарците. Дезинсекцијата ќе се врши со апарат за ултравиолетово ладно замаглување, поставено на возило со приколка со претходница од друго возило со ротационо светло. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини, населените места и депонии во тоа подрачје. Надлежните служби му кажуваат на пчеларите и пчеларските задруги да ги преземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Во случај на појава на неповолни временски прилики, дошт или ветер, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Во пресрет на големиот православен празник Голема Богородица, Тетовската полиција соопштува дека се планирани активности со цел непречено и безбедно одржување на празничните свечености во Лешок. Во пресрет на престојниот православен христијански празник Голема Богородица, секторот за внатрешни работи Тетово ги интензивираше и веќе ги заокружува планираните активности за непречено и безбедно одржување на традиционалните празнични свечености во манастирскиот комплекс во село Лешок. Во рамки на овие активности, покрај другото, се известуваат граѓаните од селата Брезно и Варвара, но и сите други граѓани кои на 27 август планираат да патуваат кон овие две села, тоа да го направат најдоцна до 17 часот. Истото се однесува и на трговците и угостителите, на кои им се советува дента порано да го извршат дотурот на потребните производи. Покрај ова сите оние кои со возила ќе пристигнуваат до манастирскиот комплекс се информираат да не ги оставаат каде ќе стигнат, односно да ги паркираат само на определените 5-6 локации за таа намена и да ги почитуваат наредбите на полициските службеници кои ќе го регулираат, односно насочуваат движењето на возилата кон манастирскиот комплекс и обратно. Во спротивно погрешно паркираните возила веднаш ќе бидат отстранувани со пајак возило, кое ќе биде ангажирано за таа намена. На граѓаните им се препорачува исто така, доколку тоа не е необходно, до манастирскиот комплекс да стигнуваат пешки, а возилата прописно да ги паркираат на друго место. Од секторот за внатрешни работи Тетово и со апел до граѓаните целосно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да не седнуваат зад волан под дејство на алкохол и да ја прилагодат брзината според условите на патот. Најмалку 247 луѓе загинале, додека 368 биле повредени во силниот земјотрес, што вчера ја погоди Централна Италија. Ова не е конечна бројка, предупреди италијанскиот премиер Матео Ренци. Спасувачки екипи натаму работат во обид да најдат преживеани под урнатините. Има извештај дека многу од чезнатите се странски државјани, кои престојувале во овој историски регион. Земјотресот бил со сила од 6,2 степени и предизвика огромни штети во градовите Кумоле, Матриче, Пусто и Аргуата де Отронто. Афганистанските безбедностни сили денеска ги убиле двајцата напајачи кои влегува во Американскиот универзитет во Кабул. Со тоа заврши 10-часовната драма во која загинаа најмалку 12 лица. Нападот почна вчера со голема експлозија на автомобил бомба, пошто следуваше престрелка, која ги натера студентите на универзитетот да почнат панично да бегаат. Властите соопштија дека со помош на советниците од САД и НАТО, по неколку часовната престрелка, безбедностните сили успееле да ги убијат напаѓачите. Полицијата соопшти дека биле спасени над 500 ученици. Неколку торнада пустошија низ централниот дел на Американската сојузна држава Индијана, при што тешко оштетени беа поголем број на домови и повеќе илјади луѓе останаа без струја, но за среќа нема тешко повредени.
Градоначалникот на Кокомо Грет Гуднајт на пресконференцијата рече дека во тој град била забележена значителна материјална штета. Националната метеоролошка служба соопшти дека Кокомо, град на околу 60 км северно од Индианополис, според податоците, бил погоден од торнадо со максимална брзина на ветерот од 265 км на час. Денес имавме променливо облачно време со повремени сончеви периоди. Попладне со услови за локален дожд и појава на грмежи. Утринските температури се движе од 13 до 17, а дневните од 19 до 27 степени. УВ индексот изнесуваше 6. Од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат стабилизација на времето. Утре ќе биде сончево со мала облачност и со слаб до умерен североисточен ветер. Утринските температури ќе се движат од 12 до 18, а дневните од 20 до 28 степени. УВ индексот ќе изнесува 7. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Сега следува интервјуто со кандидатот за пратеник Идрис Сулемани во Хрватскиот парламент. Господинот Идрис Сулемани е кандидат за пратеник на предвремените парламентарни избори во Хрватска. Дел од кампањата и годинава ја води во Македонија. Иминатата година бевте кандидат за пратеник, но за малку гласови не успеавте да бидете во парламентот. Што сгрешивте тогаш? Ево, прво, срдечно ви поздравувам вас, вашата телевизија и сите ваши гледатели и сите моите сународњаци, албанците од Македонија и македонците од Македонија, срдечен поздрав на сите вас. Еве, нажалост, минатата година, тоа пред 6-7 месеци, имавме малку грешки, малку време, брешете многу уско, не можеме да синхронизираме добро. Ова година е сасема друга ситуација, друга кампања. Тогаш, еве, на жал, јас изгубив на првиот круг за 3 гласа. Значи, вториот круг беше 2, тоа е 5 гласа заедно. И јас мислам дека тоа не е пораз, него затоа ме иницираше уште повеќе сега да се рекандидирам опет повторно и мислам дека ова година е и кампањата зменета, така дека ги посетувам своите сонароднјаци во цела Хрватска. Еве, околу 50% сум направил. Сега дојде во Македонија тука штабот да го отворим. Еве, веќе 2 дена штабот е тука, функционира. И затоа мислам дека ова година сигурно ќе бидеме победници на ова утрка за парламент во Хрватска од малцинствата. Така. Кои малцинства ги застапувате и за што ќе се залагате? Еве, во нашата група по Уставот на Република Хрватска дека ние малцинства имаме право да се организираме и да бидеме исто така во биралиште за изборите во Хрватска. Така дека групата која јас представувам се албанци, бошњаци, македонци, црногорци и словенци. Тие, сите тие граѓани кои се декларирани на своето националство имат право да гласат во оваа група. Тега јас сум предводник на оваа група која ќе ги застапам на парламентарните избори. Сакам да ви кажам дека секогаш сум бил отворен. Секога сум и ќе бидам отворен за сите тие кои ќе барат мојата помош. Многу убаво ја познавам ситуацијата во Хрватска. Оти еве, преска требаше да кажам, сега ќе кажам, сите неколицина ме знаат дека јас сум роден во Хрватска, живеам во Хрватска, али потекот ми е од село Жировјане, тогаш е општина Тетово. Значи, доаѓам со порекло од Македонија. Затоа сум и поблизок на македонците. Ја им се благодарам на сите македонци кои ланска лето ми дале свој глас и ме поддржале. Исто така, многу хвала
и на пријателските односи што имам. Оти јас сум председател на Албанска национална манјина и Вијеќе Албанска национална манјина во Истра и во Пореч. Имаме многу добро соработка со сите асоцијации на македонците во Истра. Секога сме имали разумљевање едниот со другиот. И така се надевам дека и у будуќе сигурно Идрис Сулеймани ќе биде на располагање на сите ова групација, а посебно нормално, пошто ми се блиски, але македонците или албанците од Македонија. Така дека се захвалам и на амбасадата на Република Македонија, и таа ми дадеше поддршка ланско лето, така и се надевам дека и ова година да ги замолам сите тие кои имат право на гласање да не допуштат како ланско лето да изгубиме за 3 или 5 гласови на овие избори, така дека ги поканувам да барат малцинска листа, не да гласат за странките, оди странките нема да им помогнат, као што не им помогле никогаш, да гласат за мене, Идрис Сулеймани, сега сум број 8, така мисля дека ќе биде сретен број. Затоа уште еднаш ви кажам, увек, секогаш, сум бил, сум и ќе бидам на располагање на сите тие луѓе кои ќе барат помош од мене. Така. Минатата година имавте поддршка и од господинот Стипе Месиќ, така? Истина е, јас помоша го имам и ова година исто така, меѓутоа тој не може да дојде, со мене сега због неколико разлога, затоа дојдов сам и јас се надевам дека ќе имам голема среќа дека изборите никогаш не биле во ово време. Изборите секогаш се позима, кога нашите луѓе кои работат во туризам и во гостителство, сите ги имат работена сезона и после се враќат во Македонија, така дека ова година е среќа голема, сите се во Хрватска, јас се надевам на голема поддршка и дека овој пат ќе победиме. А што се тише на председател Месич, за мене и мојата фамилија е голема чест да го имате еден таков човек, еден таков демократка и човек кој се бори за људска права, да го имате пријателот. Јас сум и шеф на протокол на председател Месич, сум бил неговата кампања, сум ги водил, така да се фактички господин Месич ми е голем пријател и као друг татко на мене. Али исто така сакам ту да кажам дека имам многу, многу пријатели македонци, од високата функција во политичка функција во Македонија, кој ги знам од година, од јас живам во Хрватска, имавме среќа да се сретнеме на секој разини, така дека ето од нив еден ќе го споминам, мој драги, голем пријател, фамилијарен пријател, човекот кој го почитувам, многу сум го почитала и сега настан да го почитувам, а тоа е покојниот председател Борис Тајковски. Јас многу добри врски имам и со фамилијата, со госпоја Вилма и децата, така дека стварно беше на големо пријателство измеѓу председател Месиќ и Борис, соработка беше на голем ниво и така, а и врската сум ја направил јас. Сега македонците и албанците кои што имаат хрватско државјанство имаат значи право на глас. Како да го остварат тоа право? Ева сега хвала на ово прашање, да ви кажам вака, сите хрватски граѓани кои имат хрватско државјанство имат право да гласат и ван Хрватска. Во овој случај во амбасадата на Република Хрватска, као што беше ланско лето, така и ова година, значи сите тие кои се декларирани као албанци или као македонци, имат право да го даде свој глас. Тие кои живеат ван Хрватска имат право до задниот рок, законски рок, е 31 август. Може да се упишат во амбасада и имат право гласа на 10 и 11 септември. Ако тоа не го учинат, тогаш не може да гласат веќе во амбасада, него треба да гласат во Хрватска. Затоа, јас би поканувам сите да знае дека во хотел Лираку или бивши хотел Македонија, и ланско лето, и ова година имаме наш штаб формиран тука во Тетово и ги молам сите тие кои сака да ме подржат, да ми го дадат гласот. Оти нивниот глас е мој глас. Мој глас е нивниот глас. Че има еден човек
koji će ima golem glas vo Saborna Republika Hrvatska i koji će brani nivnite interesi. Zato gi pokanuvam ušte jednaš i gi zamolam da po prv pad vo istorija da bide jedan Albanec ili jedan sugrađanin od Makedonija da bide vo parlamentu na Hrvatska. Po prv pad vo istorijata. Zato mislim i se nadevam da Makedonci da će imati razumljevanje ovaj pad, da ga će me podržati i da zajedno ostvarime naš cilj. A cilj je naše da imate jedan vaš čovjek od Makedonije vo Hrvatski parlament koji se bori za nivnite prava. I sve to tije problemi, oti jas živim vo Hrvatska, rodin sam tamo i mnogo dobro gi poznavam site situacije i problemi koje imame mi je malcinstva za Hrvatska. Tako da ga sam čovjek koji 24 sata će biti na raspolaganje i će im pomognu na site tije koje će mi se obrati. Sigurno vi vetuvam. Zato ve molam, izlezite na izbore, tražite lista na manjina, malcinstvo i glasajte za Idris Sulejmani broj 8. V ovi izbori vi blagodaram na site. Nema da pogrešat ako me birat ovaj pat. Hvala. Vi blagodaram na intervjuto. Hvala i vama. Ušte jednaš pozdrav na site, na vas, na vaša televizija i ušte jednaš gi pokanu vam site da glasat za mene, ovaj pat da me podržovat i po prv pat vo istorije da imam jedan čovjek od Makedonija kao pratenik vo Hrvatski parlament. I drug pat vi vetovam da ga će dojden da bidem gostin kao pratenik vo Hrvatski parlament. Hvala ušte jednaš i pozdrav na site.